По повод Денот на независноста 8 септември и 32 години од осамостојувањето, премиерот Димитар Ковачевски и претседателот на државата Стево Пендаровски упатија честитки до сите граѓани на Македонија. На овој датум, пред 32 години, огромно мнозинство од граѓаните се изјаснија дека сакаат да живеат во независна, самостојна, суверена и прогресивна држава. Генерациите од 1991 година ги водеше гласот за слобода, државност и интеграција, што одекнува од Илинден 1903 и Аснум 1944 година. И тие одговорија со граѓанска и политичка одговорност кон аманетот и перспективите. Како што секој успех на македонската држава досега е плод на заеднички напори, така и речиси секој системски неуспех е последица на отстапувањето од тој принцип. Крајно време е да потврдиме дека сме способни и во практика, а не само со зборови, да се справиме со сериозните проблеми со кои се соочуваме во долгиот тунел на транзицијата која никако да ја заврши. Државата има многу умни и доблесни луѓе со образ, луѓе домаќини кои можат да го обноват духот на Македонската република врз основа на темелните уставни и општоцивилизациски вредности. По истиот повод, Денот на независноста, се обрати и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Честит 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Овој ден е круната на македонската борба за слобода, државност и независност. Овој ден е остварување на соништата на илјадници синови и ќерки од Илинденската борба, од Народноослободителната борба и од сите епопеи во македонската историја, кои своите животи ги положија за Македонија. Нивниот аманет денес го живееме и имаме обврска да го оставиме на идните генерации по нас, затоа што Македонија е наш дом, порача Мицковски. Порача Мицковски.